Во последно време многу слушаме за климатските промени и глобалното затоплување и штетните последици кои ги предизвикуваат на живиот свет и луѓето. Што се климатски промени и како настануваат? Сонцето зрачи енергија која се рефлектира од површината на земјата. Меѓутоа, во услови кога имаме зголемено количество на стакленички гасови во атмосферата како сега, зрачењето не може да биде емитирано во Вселената, туку атмосферата го абсорбира и станува потопла. Ова предизвикува глобално затоплување. Последици од глобалното затоплување се поместување на сезоните, ерозија, екстремни временски услови како поплави, бури со зголемен број на електрични празнења, топлотни бранови кои влијаат на биодиверзитетот, го загрозуваат здравјето на луѓето, безбедноста на нашите живеалишта и нашите секојдневни навики. Климатските промени се предизвикани од човековите активности од почетокот на индустриската доба па до денес. Во текот на овој долг период употребата на фосилни горива како и масовното искористување на земјиштето и природните ресурси предизвикале натрупување на зголемена количина стакленички гасови во атмосферата. Толку многу што дури да престанеме да користиме фосилни горива денес, нема да ги спречиме климатските промени. Но она што можеме да направиме е да ги ублажиме и да се прилагодиме. Потребни се храбри и амбициозни активности. Признавајќи дека климатските промени се глобален проблем и со цел да започнат напори за ублажување на климатските промени во 1992-та, земјите се обединија под рамковната конвенција на Обединетите нации за климатските промени. Во 2015 година земјите го потпишаа договорот за клима од Париз, со кој се обврзаа да го задржат порастот на глобалните температури под 2 степени. Министерството за животната средина и просторно планирање е институцијата одговорна за политики за климатските промени, национално тело за контакт со рамковната конвенција на Обединетите нации за климатските промени и е назначен национален орган за спроведување на протоколот од Кјото. Нашата земја го ратификуваше договорот од Париз во 2017 година. Политиката речиси секогаш се движи премногу бавно, а климатските промени се појава која се случува во моментов и потребни се навремени амбициозни активности, како на пример поставување на зелена инфраструктура во градовите за да ги ублажиме последиците. Во вакви услови потребно е активно вклучување на граѓаните и заедниците кои будно ќе следат што се случува и ќе бараат од своите политички лидери да ги менуваат политиките во насока на ублажување на климатските промени, намалување на нивните последици врз заедниците и обезбедување на сигурна иднина. Проектот Да зборуваме за климатските промени се стреми да ги мобилизира граѓаните и заедниците во земјата преку нивна едукација за она што значат климатските промени, нивните последици, меѓутоа и како секој од нас влијае врз климатските промени, што може секој од нас да направи за да ги ублажи нивните последици и како да ги пренесеме овие информации во нашите заедници со цел да предизвикаме промена. Граѓанските организации со нашиот глас пред политичките лидери и токму затоа овој проект се стреми да ги зајакни и обедини граѓанските организации од земјата во насока на зголемување на нивното учество во креирањето амбициозни политики за ублажување на климатските промени. Да бидеме генерациите што ќе ја зачуваат иднината, да зборуваме за клима. Проектот Да зборуваме за климатските промени е спроведуван од Екосвест, CMVP Македонија и ДМ. Проектот е финансиран од Европската унија.